Украинската влада ги повика своите граѓани да се евакуираат итно од регионот на Луганск преку петте планирани хуманитарни коридори и да се спасат од очекуваната жестока офанзива на руските окупациони трупи. Русите се уште не успеале да ги пробиат нашите одбранбени позиции, но уништуваат се на својот пат. Затоа ве молам, евакуирајте се итно, апелираше гувернерот на Луганск Сергеј Гајдај. Истовремено, по објавување на шокантните видеоснимки од масакрот кој руските сили го извршиле во Буча во предведијата на Киев, Соединетите Американски држави и Европската Унија најавуваат нови санкции против Русија. Според информациите на Белата Куќа, целта на овие санкции се очекува да бидат и двете керки на Путин. In coordination with the G7 and the EU, an additional sweeping package of sanctions measures that will impose costs on Russia, send it further down the road of economic, financial, and technological isolation. Uh, this will include a ban on all new investment in Russia and inc increased sanctions. on financial institutions and state-owned enterprises in Russia and sanctions on Russian government officials and their family members. Амбасадорите на земите членки на Европската Унија денеска ќе ги разгледаат новите санкции против режимот на Путин, кои предходно ги образложи председателката на Европската комисија Урсула фон Тие, меѓу другото, вклучуваат и забрана за увоз на рускиот јаглен и целосна забрана на работата на четири руски банки и други остри мерки но шефот на европската дипломатија Јосеп Борел во денешното обраќање во европскиот парламент најдобро ја илустрираше парадоксалната ситуација во која се наоѓа унијата во овој миг кога воено се обидува да и помогне на Украина да се одбрани си, но истовремено е и тоа како зависна од руските енергенси Емос дадува Украина pronto 1000 милиони евро ке поде парасер мучо Pero 1000 millones de euros es lo que pagamos a Putin cada día por la energía que nos suministra. Desde que empezó la guerra le hemos dado 35.000 millones de euros. Compárenlo con los mil millones que les hemos dado para armarles a los ucranianos. Ова е миг во кој мора да покажете на која страна сте апелираше до западните лидери и украинскиот председател Володимир Зеленски, кој побара драстични санкции против Москва по обелоденувањето на војните злосторства кои се извршени од руските сили во Буча. Зараз принциповий момент, передусім для західних лідерів. І це вже стосується не того, як наші люди оцінять нові санкції, і що про них скажу я. Це стосується того, як рішення про санкції оцінять у самих західних суспільствах. Після того, що світ побачив в Бучі, санкції проти Росії мають бути співмірними тяжкості воєнних злочинів окупантів. Кремел инсистира дека нивните сили не извршиле никакви злосторства и покрај броните сведоштва на жителите на Буча, Бордјанск и други северни предградија на Киев. Станува збор за специјална војна, за лажни вести чија цел е да се блокира мировниот процес и да и се овозможи на Украина да ги запре преговорите, обвини шефот на руската дипломатија Лавров, кој го нарече абсурден начинот на кој официјален Киев сака да го потврди евентуалниот договор. Нас также, што Украинская сторона решила требовать, чтобы в случае заключения договора, о котором я сейчас говорю, в течение нескольких дней были прекращены все военные действия, российские вооруженные силы покинули Украину, а после этого предстоит референдум, предстоит ратификация в парламенте, и очень большая вероятность существует того, что когда эта ратификация, этот референдум даст отрицательный результат, Приговорный процесс се начинать заново. В такие кошки-мышки мы играть не хотим. Нова воена помош за Украина в износ 100 милиони долари за антитенковските системи «Джавелин» најави и НАТО, каде исто така не буваат жестоки борови во источна Украина во следните денови.